Градоначалникот на општина Кочани Љупчо Папазов денеска го потпиша договорот во Министерството за транспорт и врски, каде преку програмата Декада на Роми се обезбедени 20 милиони денари за инфраструктурни проекти за 20 општини. Освен Кочани, во оваа програма се опфатени и Шуто Оризари, Виница, Прилеп, Крива Паланка, Гевгелија, Зелениково, Штип, Радовиш, Кавадарци, Делчево, Берово, Ранковце, Јангуновце, Босилово, Демир Капија, Пехчево, Велес и Василево. Договорите денеска ги потпиша и министерот за транспорт и врски Благој Бочварски и ги додели на градоначалниците за реализација на инфраструктурни проекти во рамките на програмата Декада на Роми. Финансиската поддршка е во вредност од 20 милиони денари, средства кои што се обезбедени од буџетот на Министерството за транспорт и врски и се наменети за реализација на проекти во општини каде што има ромско население, со цел подобрување на условите за живот на граѓаните од ромската националност. Општините доставија готови проекти, врз основа на тие проекти им се доделени и финансиски средства според утврдена методологија, а од Министерството за транспорт и врски очекуваат дека наскоро ќе започне реализацијата на овие проекти.